на тимата што слушаме, а и за сите оние кои што го сакаат и го слушаат, очекувајте го неговото гостување овдека од студиото на Sky Radio. Хајде да чуеме оваа најнова тема на Белов. Добар дан, са тобом је сваки драга. Прелепа, ти си и веш минке трага. Дан тек починје, а веш доживио сам. Са тобом сваки мој сан. Добар дан, кажу позна се по јутру. Уморан, али ти ми дајеш руку. Када милујеш, ти оживљујеш. Snagu da poletim sam i dobar dan ti ljubavi želim i danas ću sve s tobom da dijelim od ruke idem i sve jer si ti uz mene mi smo jači i od sudbine i dobar dan ti ljubavi želim i danas ću sve s tobom da dijelim. Sama, svira nam radio i to je dovoljno, osmijeh tvoj i ti i ja. I dobar dan ti ljubavi želim i danas ću sve s tobom da dijelim. Od ruke idem i sve, jer si ti uz mene, mi smo jači i od sudbine. S tobom da dijelim od ruke idem i sve jer si ti uz mene mi smo jači i od sudbine i od sudbine. Добра гитара, темпераментна, динамична тема. Ова е најновата песна на Александар Белов. Споменов динаска го имаме кај нас овдека во студио како специјален гостин на ова издание на утринската програма на Sky Radio, спонзорирана од Оптика Визус. Млад, амбициозен, чија што кариера од која се појави на нашата сцена оди во нагорна линија и тоа треба да нарадува. А, интересно тоа што за овдека во Македонија има и кариера надвор од границите на Македонија. Здраво за Белов. Здраво, Анкеци, поздрав се слушатели на Sky Radio. Добре ни дојде прво во студиото, чиститки за оваа тема која што апсолутно можеме да најавиме како еден летен хит. Бидејќи гледаме српска верзија на самиот старт, можеме ли да очекуваме нешто на кирилица? Па нормално, добар дан ќе си добие добар ден. Само ќе дојде, не знам, за некој ден ќе се снима во студио, значи македонската верзија. Некако добар дан си беше првичната идеја да биде на хрватски, тоест хрватски српски, тоа е за тој пазар во екси републиките. Ќе има и македонска верзија, текст на Огнена Делковски, но ајде решивме да дојде првен добар дан бидејќи за тоа и беше наменета. Знаеш, некако повеќе лежи тоа јазикот на композицијата. Ако македонската верзија, текстот е на Огнена Делковски, тогаш која направи целата оваа српска верзија? Кој беше онај авторски тим кој што застана за оваа песна? Па Владимир Рачински, дојче мој продуцент е автор на овој добар дан. Текстот е на Антонија Шолов со работка со Борче Димитар, значи хрватска македонска комбинација, која што во глобала изгледа текстот феноменален и сум задоволен. Мислам, Антонија Шолов е најавен како автор на делот композиците за албумот, така да нашата соработка почна, еве и официјално, а што ќе има ново допоја ќе видиме. Апсолутно. Кажи ми добар дан за, да речеме, специјално намината за некој фестивал, бидејќи спомена дека за надвор од границите на Македонија, баш токму за тој српско-хрватски пазар. Добар дан е композиција која што беше планирана за нешто друго, но не излезе следва од тоа, но како и да е, композиција која што е намената за тој пазар, бидејќи една која што ја слушаме, мислам, по позадина, си доби сестричка Једна за тој пазар, за кој беше заватен исто и видеозапис. Композиција која што се врти, како што можам да кажам, пред се во Хрватска и во Србија. Композиција на која, со која е ви официално да кажам,
ќе настапам на фестивал на 27 јули на Шолта близу Сплит. Ќе видам представник од Македонија на тој фестивал кој што во пауза 10 години повторно се активира и од тука една ќе биде една и веќе е една и се врти таму, да има публиката едноставна слика за тоа што ќе пеам на 27-ми. А Добар ден е композиција која што ќе си го најде своето место, бидејќи едноставно за да започнеш на тој пазар, знаем дека пред се хрватскиот пазар е малку затворен, од затворен тип и никако не треба да оставиме ништо на случајноста, него треба да го бараме тоа вистинското, така да Добар ден ќе си го најде местото на хрватскиот и на српскиот пазар и мислам дека заедно со една едноставно и мора да помине. И уште многу други кои што ќе следуваат пута, апсолутно не мора, туку треба, не е задолжително да бидат поминати, затоа што операција Триумф е манифестацијата која што го создаде брендот Александар Белов, пејач како име, но и го трасираше патот во бившите ју простори, многу полесно да станативе ајде, етаблирани веќе македонски имења кои што никако мака мача за да се пробијат на тој пазар, што барем ти има таа олеснителна околност на вистина ти е овозможена. Па ја затоа велам дека ја за 3 месеци го добив тоа што некои од моите колеги пред се во Македонија прават кариери, албуми и концерти, но никако не можат надвор толку лесно да се пробијат. Сум ја имал таа среќа со едно реално шоу Операција Триумф за 3 месеци да бидеш затворен во куќа, да те запозни и да стекнеш публика низ целиот Балкан. И од тука мислам дека не треба да го оставам тоа така да пропадне, иако имав мала пауза со настапи минатата година низ Хрватска, Црна Гора, Србија. Ова година решив и да дадам на таа публика нешто квалитетно, така да паралелно имам публика таму и вреди да се потрудиш, да останеш и да обстоиш на тој пазар.